Čuvani gledači, dobar den i dobrodojdovte u ušte jedno novo i prvo se kako izdanje zova Работна недела на емисијата Во Тек. Се надевам дека викендот имавте можност да се одморите, секако да прошитате, да соберете енергија, се со цел да се започне и оваа недела позитивно, секако и со поголема енергија. Денеска повторно ќе зборуваме на две теми, а навистина се погоди некако и те и оваа тема прва која што ќе отвориме, да прокоментираме, бидејќи сметам дека е доста важно да се збори конкретно и за сообраќајот во Македонија. Можам да кажам дека во Скопје на вистина се вози доста непрописно, многу брзо и покрај тоа што има посебни правила за возење во населено место, меѓутоа ми се чини дека возачите не ги почитуваат воопшто овие правила. Вчера беше удрено дете 10 годишно во населбата Ѓурче Петров. Па токму и од таа причина и денеска ќе отвориме тема која што ќе биде посветена токму на ваквите сообраќајни незгоди и на тоа дали имаме безбеден сообраќај воопшто во Македонија. Протест има и жителите на населба Ѓурче Петров пред основното училиште Мирце Ацев, откако 10 годишно момче е удрено на пешачкиот премин. Автомобилот Opel Astra удрило во детето кое е пренесено во болница и има потрес на мозокот, внатрешно крварење и исчешување на рамото. Полицијата излезе на увид на улицата Бурив Серафов, каде што се случила и сообраќајната несреќа. Ова не е прв пат на оваа улица да се случуваат вакви несреќи, па жителите револтирани излегоа на протест поради непоставување на сообраќајната сигнализација и лежачки полицајци, поради која и на ова место се случуваат сообраќајни несреќи. Пред 10 дена уште едно дете било прегазено на истото место. Очевидци велат дека детето било удрено додека е поминувало улицата на пешачки премин. Жителите на Ѓурче најавија и нови протести за денес во 18 часот. Предлагам да ја погледнеме и анкетата од граѓаните на Ѓурче Петров. Веднаш потоа се враќаме назад во студиото. Значи, овдека се случи несреќа, сгазија дете, што не е прв пат. Значи, ова се случува секој 10 дена. Пред 10-15 дена имаше уште едно сгазено дете. Едно од телевизиите или не знам на интернет некој објави, ништо не се дозна. Пред година дена, пред да бидат изборите за градоначалник, сите беа овдека искочени, улицата беше блокирана, градоначалникот актуелен сега што е моментално, беше овде со нас, ветуваше, ќе направиме ова, ќе направиме, ништо не е направено. Станува неиздржливо, неподносливо, значи овде во ова општина екзистираат на овој потек, да речеме овде, конкретно во Мирче Ацев училиштево и градинкава, околу 2 до 3 илјади дечиња. Значи, ова е голема населба. Како што може да забележите, ова е бришан простор тука. Се вози со огромна брзина. И нашите барања се ова подхитно да се реши, затоа што веќе ние немаме трпение. Значи, апел до надлежните институции да превземат моментално, значи, мерки. Има поднесено официјално барање за поставување лежачки полицајци за семафори и минатата власт и оваа сега што се. Топката си ја префрлаат од еден на друг и никако не може да се најде кој е одговорен за оваа улица, за да постават реално безбедносни знаци, семафори и се друго што треба. Така, тоа беше анкетата на жители од Ѓурче Петров, конкретно за вчерашната сообраќајна несреќа која што се случи таму каде што е удрено 10 годишно дете, како што велат и жителите, и пред 10 дена било исто така удрено уште едно детенце. Колку имаме безбеден сообраќај во Македонија? Дали имаме култура во сообраќајот воопшто? Која е причината поради која што толку брзо се вози токму во градска средина, каде што впрочем и секако треба да се почитуваат правилата и каде што дозволена брзина на возење е 50 км на час. Поминување на црвено светло исто така не е исклучок, бидејќи се почесто гледаме брзајки да секако во трг со времето, доста често и поминуваат и колите на црвено светло. Тоа што се однесува до првата тема, втората тема повторно ќе биде поврзана со името. Овој пат грчките медиуми велат дека Заев најавува референдум за името. Предлагам да го погледнеме прилогот на колегата Гаврил Сирачевски, кој што беше емитуван во саботата, односно на 14. април, а веднаш потоа се враќаме назад во студиото.
Македонија е блиску до изнаоѓање решение на спорот за името со Грција, потврди денеска премиерот Зоран Заев. За сега останува да виси обсегот и меѓународната употреба на името, а приближување на позициите има и во делот на идентитетот, националноста и јазикот. Сепак премиерот потврди дека референдум за името ќе има, само не конкретизираше дали тоа ќе биде по потпишувањето на меѓународниот договор со Грција или пред самитот за влез на Македонија во НАТО и Европската унија. Точно е дека поголем дел од работите се решени и тоа ми дава право за да верувам дека има исчекор, но треба да знаете и вие, граѓаните, дека сето тоа дури и што е решено е услов. Би кажал само дека не е решен обсегот и не е решено конечно името за меѓународна употреба. Македонија треба да има референдум. Пример, кога би бил тој референдум? Дали е врзан сега при евентуално постигање на договорот и веднаш да се реализира, знаеки дека ни треба 40 дена за референдум, поклопено со роковите на одлуките, тогаш се разговара веќе за временска рамка, или референдумот би останал на самиот крај пред нашето конечно влегување во НАТО, или дури пред нашето конечно влегување и во Европската унија. Грчкото МНР пак денеска неофицијално реагираше и на изјавата на Јоргос Комуцакос, одговорен за надворешна политика во опозицијската Нова демократија, кој го обвини шефот на грчката дипломатија Кодзијас дека ги има истите ставови со Димитров. Во реакцијата која пренесува грчката агенција АНА се наведува обидот на грчката опозицијска партија Нова демократија да ги стави на сметка на Министерството за надворешни работи и министерот Никос Кодзијас ставови на министерот за надворешни работи на фиром Никола Димитров се политички несоодветна постапка. Посредбата на шефови на дипломатија која се одржа во Охрид, грчките медиуми исто така најавуваат и нова рунда на преговори на ниво на премиери во Атина. За текот на преговорите информирани се и опозицијските партии како во Грција така и во Македонија. Вице-премиерот Бујар Османи денеска потврди дека опозицијската ВМРО-ДПМНЕ не е информирана и ги знае сите нови моменти како што ги знае и владата. Уште еднаш потврди дека опозицијата ќе биде консултирана за сите важни прашања, како во делот на реформските закони, така и за преговорите со Грција. Очекувањата на властите се дека на 17 април Македонија ќе го добие најдобриот извештај за напредокот од страна на Европската комисија, благодарение на конструктивноста на опозицијата која даде свој допринос и во изготвувањето на реформските закони, иако дел од нив се уште висат како судските закони и законот за дисциплинска одговорност, за кои се уште се кршат копјата меѓу власта и опозицијата. Така, тоа беше прилогот на колегата Гаврил Сирачевски, кој што се емитуваше во саботата на 14 април, конкретно за името. Она што, на што ќе зборуваме денеска, грчките медиуми најавија, Заев најавува референдум за името. Велат двојно не, од Заев за едно име и промена на уставот. Заев отфрла, ерга омнес и најавува референдум. Зоран Заев подржува двојно име. Заев не влијае врз Грција како ќе се викаме во внатрешноста. Заев против ерга омнес име, изводливо решение во текот на мај. Се дел од насловите во грчките медиуми за брифингот на македонскиот премиер и ставовите околу преговорите за името. Како што јави дописничката на Мија од Атина, новинарите во Грција во текстовите во електронските изданија на медиумите ги пренесуваат изјавите на Зоран Заев во однос на позициите за името со акцентот ставен на ерга омнес и уставот. Позицијата името на ПРМ треба да се користи само за меѓународна употреба, отфрлајќи го барањето за грчката страна за име ерга омнес, изрази премиерот на соседната земја Зоран Заев, пишува Кати Мерини. Како што наведува владата на ПРМ, одговарајќи на прашање на новинарите за името, Зоран Заев истегна дека има напредок во преговарачкиот процес, што дава причина за оптимизам, пишува Real.gr. Нова провокација од премиерот на Скопје додека преговорите за името се во тек. Зоран Заев, говорејќи пред новинарите според агенцијата МИА, го отфрли барањето на Грција, која бара името на соседот да биде ерга омнес, велејќи дека името треба да се користи само за меѓународна употреба. Според Заев, не е потребна промена на уставот, бидејќи внатрешното име не се рефлектира врз нашата земја, пишува весникот Елефтерос Типос. Се извинувам. Тоа се темите на кој што денеска можете да зборувате. Прегазено одете на пешачки во Ѓорче Петров, имаме ли безбеден сообраќај во Македонија, првата тема, и втората, грчките медиуми, Заев најавува референдум за името. Дали имаме гледачна линија? Така.
Тоа е на што можете денеска да зборувате. Телефонските броеви ви се добро познати, така што верувам дека ги почитувате правилата на емисијата, кои што ги повторувам скоро секоја емисија. Ке се задржиме на темите две на кои што денеска имате можност да зборувате, кои што ги отворивме токму во денешно понеделничко издание, секако се со цел да можеме да вклучиме што е можно повеќе гледачи, да го кажат своето размислување, својот став и својот коментар за овие денешни теми. Која станува збор за првата тема, јас одамна сакав да направам една ваква тема каде што би можеле да зборуваме конкретно за сообраќајот во Македонија, за тоа како се вози во градовите, и не само во градовите, конкретно и низ целата држава, колку се почитуваат сообраќајните знаци, колку секако се почитуваат и сообраќајните правила, дали имаме култура во возењето. Ќе зборуваме секако и за сообраќајот во Скопје, кој што навистина во текот на попладневните часови, односно кога се враќаат доста граѓани од работни места, навистина се случува една поголема гужва. Која е причината поради таа гужва? Која е причината поради честите сообраќајни несреќи што се случуваат токму во Македонија? Одиме со првиот гледач. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете, во програма сте. Поздрав до вас во студиото. Благодарам. Поздрав и до вас. На двете теми помалку. Значи, за првава тема, прво подитно да се види под чија ингеренција е таа улица таму. Добра. Дали е под град Скопје или под Ѓорче, и институциите да си поднесат одговорност, затоа што до сега, иако таму се случувале повеќе пати такви работи, ништо не е направено. Кажа луѓето дека и дури имало и ветувања, нели, пред изборни, дека ќе се среди работава. Така. Е сега, дали е град Скопје одговорен, дали е општината одговорна, да си се утврди, да си се преземат мерки, а одговорноста да си ја сносат тие што се одговорни за таа работа. И уште една работа за културата, за возење. Тајвас имаше, мислам дека, и некои теми во кога се разговараше порано и за казните, нели, и за овој зона. Имаше луѓе што се уваа дека казните сега ќе биле зголемени, и дека од грбот на граѓаните буџетот, не знам, ќе се полнел и ќе се правел. Е, ајде сега да видиме дали треба да бидат мали казни. Еве малите казни што прават. Сега, ако е казна за возење 200 евра, господјата или господинот кој што возел во возилото, ако земат голема плата и тројца дома вработени со високи примања, 200 евра, што му значат на него? Ваквата работа и за вакви, за брзо возење низ град, каде што е 50 на ограничена брзина, 500 евра најмалку, море и 1000. Па да видиме дали ќе возиш сега и дали ќе правиш сообраќајки. Културата во кај нас овде барем се гради, па и по запад да бидеме реални, се гради со високи казни. Културата, високите казни ќе ни го кренат морало. Никако на друг начин нема како ова да се направи. Така. А за втората тема само ќе кажам вака, за што пишуваат грчките медиуми, лично јас, за мене, си кажувам, не обрнувам многу внимание. Добре. јас само следам што нашите политичари кажуваат и какви изјави даваат, бидејќи и грчките медиуми кај нас и нашите медиуми таму се пренесувани во интерес од политичката желба што сака се направи во држава. Меѓутоа, она што е интересно, за референдумите спомнавме. Јас лично сум против референдум, дури и ако се направи тој референдум, да биде референдумот необврзувачки. Затоа што сметам дека владата, која што сега е начело на државата, треба да биде таа која што ќе одлучува за вакви витални прашања. Бидејќи народ, јас сум убеден и референдум да има дека ќе успее прашањето, меѓутоа владата не треба, според мене, не треба да проба да се заскрие за народот, затоа што ова, според мене, ова е успех. Успешна работа е што ние ќе влегуваме сега во НАТО, ќе се отвараат преговори за Европска унија, еве утре ќе дојде и препораката. Меѓутоа, владата заедно во корелација со опозицијата да бидат заслужни, одговорни за она што сега го прават како потези веќе подолго време, нели, како што ги следиме работите. Значи, референдум, јас сум против, а може да има референдум кој што нема да биде обврзувачки и нема да влијае на одлуките на владата. Бидејќи може би и граѓаните во даден момент нема да одлучат политички зрело како што политичарите можат да одлучат. И обратно. Да. Ви благодарам. Добре. На времето и ви посакувам се најдобро. Ви благодарам и вам за вашето јавување. Имајте убав ден.
Што се однесува до првата тема, ете, се отвараат постојано прашања кога станува збор за сообраќај во Македонија. Јас мурам, ете, гледачот ги спомена и високите казни, дека треба да се казнуваат односно возачите на автомобили, па и на општо на моторни возила, кои што ја поминуваат ограничената брзина, која што е 50 км на час, кои што поминуваат на црвено светло, меѓутоа и колку полициските службеници се активни на нашите улици во градот, па и воопшто во државата, односно во населените места. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден, Мартина. Понеделнички, среќен ден, среќен понеделник. Благодарам. Еве да почнеме да ги вкрстуваме копијата. Се помалку ги вкрстуваме со оглед на темиве. Во потполно се согласувам со првиот гледач и неговото видување со тоа што ќе го проширам малку. Мислам дека треба да не престанеме да зборуваме и за подигање на нивото на свеста. Да. Факт е дека и свеста се изградува со казни, но ќе ви го кажам личниот пример сега многу одговорно. Јас како возач 30 години немам ниту една казна. Зошто го кажувам ова? Не да се фалам дека сум некој фанџо, напротив, воопшто не сум фанџо за возење, затоа што сум многу дисциплинирана, гледам знаци, и заради тоа никогаш не сум казнета, и во неколку наврати кога сум запрена од полиција, полицијата констатирала врз основа на моето образложување дека или не се поставени знаци, или дека е неисцртана улицата, зборувам кога се направени пропусти. Так. Дури минатата пропуст од страна на полицијата или на градската или на општината, кога брзо не се е реагирало на промената, а јас не поминувам толку често таму и одам по инерција, по старо, ме сваќате? И тоа на вистина го искорегирувале, ми написале пријава, па со моето образложение тоа е поништено, затоа што на лице место виделе и се увериле дека е тоа така. Или има иста ситуација, на брзо размислување во центарот на град Скопје, во последен момент, пред парање на црвено светло, гледам дека во лево е недозволено, што беше промена, и полицијата решив, бидејќи треба нели 2-3 секунди додека се промени семафорот, јас бев во брзина, дека е најпаметно на црвено да ја поминам, најбезбедно сакам да речам. Ме запре полиција, многу баво се разбавме, видоа дека знакот е бутнат, знакот беше буквално бутнат, и многу баво се разбавме едноставно, така да јас до овој момент останувам како еден од редките возачи кои немаат никаква казна до сега за возење. Сите сообраќајки што се направени на моето возило се по вина на некој што не ги почитува овој знаците. Значи, јас апелирам прво на совеста на сите нас, затоа што сме ние кога возиме учесници во еден систем кој треба да се почитува, систем како што е општина, како што е држава, едноставно функционираме како семејство дома, семејство надвор, семејство на возачи. Ако тоа не е доволно, на вистина казните треба да бидат не само ригорозни, не само зголемени, него што, како што кажа предходниот гледач, значи, знаеме кој вози брзо, тоа се моќните возила, па подразмазени разноразни керки синови на луѓе кои имаат можности да си дозволат разноразни работи. Јас се прашувам сега, кога имаме ситуација во болниците, да има недостиг на кадар, да е ваква ситуација. Да. Тоа дете треба да биде однесено во болница во која ќе биде солидно садирано со потрес на мозок, да ќе се направат томографски скенери, магнетни резонанци и се тоа што треба да се направи. А родителите тоа треба да го платат. Е па нека извини некој што си се кефел по улиците на Ѓорче и го бутнал тоа дете, момче или девојче, мислам девојче, не е битно што е тоа е дете, и ја внемирил цела општина да си ја превели на одговорност да си платат се, затоа што тоа дете кој знае колку време ќе треба да се рехабилитира. Так, толку да. За првата точка, ќе би кажа, ој мисля дека е окей ова и гледачот што го рече за казните, а и овој момент на личната свест и совест како учесници во системот на водач. Што се однесува до втората точка околу името, знаете што веќе е тоа како тема е дегутантно да го говорам. Јас само би се осврнала во моментот, бидејќи ситуацијата секојдневно се менува на теренот, да погледнеме само кој се преговарачи за името. И сега нема да зборувам за нашата страна, тука ќе зборувам за другата страна. Значи,
прво тоа се овој driving force, машината која го веќе процесот е Западот, со начело со Германија, со Англија и Франција. Тие три земји не немаат признаено. Исто така и Америка, која навистина гледаме што се случува во последно време со и со Трамп и со неговите брзи именувања на кадар, па дури ни ја представија и господјата мачителка, која од Гвантанамо или од каде ли не, од која е позната како мачител, специјални мерки што се превземаат за криминалците, ето е стана, влезе во друштвото на Трамп. А па Макрон, кој вчера беше безобразен и дрзок да изјави дека нема да го презентира, нема да ги презентира доказите на Русија, значи тоа е едно буквално ефтино, невоспитано, дрско, безобразно друштво, кое туја и пак ја игра игранката што ја игра со Македонија. Утре ке дојде Могерини, знаеме која е Могерини, внуката на Мусолини, тука си работи генетика, тука си работа линината меморија од пред век, два, три, затоа што оваа игранка ни се случува трети или кој знае кој пат во еден век. Лекцијата Мартина треба да ја научиме ние. И ние да си се поставиме како треба, кон овие луѓе, кои ем не не признаваат, ем се пазарат со нас како со стока, ем не знаат што да прават. И да подсетам, многу дрско и наспет на Радмила Шекеринска предбадено ни кажа дека ќе како нус производ на настаните во Сирија ќе бидат бегалци. Значи, ни го повторуваат цел викенд, значи треба да се навикнеме дека бегалците се тука во близина. Па тоа се од ние приказки што ги кажувавме за бегалците. Кога ќе дојдат и ќе ни ги донесат, нема да знаеме дали се сеја дојдени од Сирија или ги ни ги враќат. Да, добро. Имајте пријатен ден, Мартина. Ви благодарам за вашето. Да, ви благодарам. И светлост и апел до сите возачи да бидеме како што така, треба. Така е. Ви благодарам за вашето јавување. Имајте убав ден. Ете, како што рековте, да, треба да се внимава, верувам, многу кога ќе се влезе во автомобил, да бидеме сконцентрирани на возењето, да ги почитуваме сите оние правила за да не дојде до една ваква ситуација несакана, каде што верувам дека никој не сака да се случи, да му се случи вакво нешто, да удри во човек, во детенце и така натам. Треба затоа да се почитуваат сообраќајните правила. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден, Мартина. Повелете. Јас имам една молба да ме сослушаш пред да разговарам за темите. Добро. Сега се вратив од град, ги поминав сите апотеки. Сопругот ми е тежок срчан болесник, а има и проблеми со плукета. Добро. Во петокот докторот му препиша, докторот на Фулмо, му препиша пумпици некој. Никаде ги нема во ниједна апотека. Како рековте, кои... Некои лекови, пумпици. Пумпици, добро. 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 Сите апотеки ги поминат, нема никаде. Ако сакаш да ги земеш, треба да ги нарачаш во апотека, па да ги земеш. Една пумпица е 2.500 денари. Две пумпици, 5.000 денари. Там сега нешто да му се деси, пошто не може да диши. Јасно. Каде да се обратам и што да направам? Толку сум револтирана, чак во една апотека и се расплакав. Квотата ни заврши. Која е квота, а они уопште лекот? Па за ние сме столка народ да ни даваат најефтините лекови кои што не помагаат ништо. Еве има една пупица, ништо не му помага. Јасно. Но треба да го даде животот свој, ако имаш 5000 денари, ако немаш 5000 денари, со што ќе ги купиш тие пумпици? Те молам да ставиш една тема за овој проблем. Добро, договорен. Само до 10 можеме да се разболуваме. После 10 нема разболување. Зошто сме платени социјално? Толку сум изнервирана што не дај Боже нешто да му се случи. Не знам што би направила, затоа што ова не е проблем само на мене. На многу граѓани е проблем. Проблемот е стварно за да се стави една тема која што треба да се разгледа и Министерството за здравство да преземе мерки. Или да ги даде на рефундирање скупите лекови, или нека ги даде, зашто докторите ги препишуваат? Дека не препишуваат, дај барам не иде на лекар, нека умираме како кучиња по куќите. Така. Кажете ми, извинете што ќе ве прашам, значи ви рекоа дека ги нема веќе на квота или дека воопшто го нема тој лек и треба да се нарача да ја нарача аптеката доколку не го добиваат, тие лекови не ги добиваат на рецепт.
Само едино приватно на попорачка, не вака да ги има во апотека, него ги нема ни на квота, ни на ова. Так. Нема квотата ни заврши. А многу лекови што идат на рецепт, квотата ни заврши. Да, да, знам за тоа дека завршува. До 10 или? Има ли човечкиот организам определување кога ќе се разболе? Да, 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 така е. Дека стварно е ова проблем кој што треба да се разгледа баш фино и да се види до каде ќе одиме вака, оди од апотека до апотека. Не дај Боже, реков, да му се случи нешто на сопругот, знам што ќе направам. Е, сега за темата. Многу ми е жал за детенцето што погинало, али тоа е кај нас невниманието на вожња, непочитување на знаците, непридржавање на брзината. Па се вози Мартина, што да ти кажам? Јас идам со стапче, со батком. Ма не те шиша, не те гледа, кога она само некој млади тоа се претекно. И уште ти свири да ти стоиш, а не онда. А што, нели е закон да ти многата ја ставиш на пешачки прелаз? Да. Ти имаш предност ко пешак. А на црвено поминуваат, ги бројам скоро кај сити мол, три возила поминуваат на црвено. Значи, баш ги брига, имаат грб и може да се извадат. А некој живот, ако се плати со некој живот, нема везе. Тоа не е човек, не е живот. Мачка сме сгазиле, па и мачката сгазише грелта и таа има душа. Така, а не да. Човек, било да е дете, било да е возрастен, секого треба. Што кажа дечкото, сите стоиме за тоа, казните, иля дарка, илјаду евра нека биде и нека му се одземе возилото и возачка дозвола и никош повеќе да не седне во ауто. За такви возачи нема место во градот да се вози, се тркаат. Па за тркање ли е возилото? Не. Ако сака да иде на трки, нека се пријави на рели трки. Е, сега за другата тема. Дај да ја понудиме на Грчка, доста она нас не уценува, дај да ја понудиме да она го смени името, па нека си ние останеме Македонија, она нека се вика како сака. Ако немаат кумови, еве јас кума ќе им бидам и ќе им давам многу убаво име. Добро. Мислам дека сум во потпуно право за тоа што се они уценуваат, се они вака сакат, горна, долна, средна, бивша, да еднаш за секогаш да им кажеме стоп, нема името, менјање и готово. Македонија постои, Грчка има сменето неколку имиња, а Македонија не. И тоа треба нашите застапувачи што идат Никола дека им каже колку пати они го сменили името до сега, па дај сега нека го сменат, ти кажав, јас ќе им бидам кума, да им дадам име. Добро. Ајде, пријатно. Ви благодарам за вашето јавување. Имајте убав ден. Што се однесува до темата за квотите во за лековите, во секој случај ова недела ќе отвориме една ваква тема и ќе ги принесеме на мојата колешка која што следи здравство, да се распраша околу квотите, затоа што навистина до 15-ти во месецот може да се набави лек кој што е на рецепт веднаш после 15-ти, вела дека квотата е испразната, дека не може да се купи секако преку фондот, туку мора да се наплати приватно. Тоа е она сурова реалност која што се случува веќе подолго време во Македонија, кај нас, а навистина кога станува збор за лековите, постојат лекови кои што се навистина многу скапи, кои што е потребно токму тие да се направат да бидат поддржани од фондот за здравствено, се со цел секако да можат сите оние на кои што има потребен тој лек да го користат и да го земат по ете некоја симболична цена. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Па како можеме да бидеме за некаде ако разговараме за името и преговараме? Тука се гледа дека сме за никаде. Никој нема право да разговара и преговара за името. Ниту заед. Толку за тоа. Добро. А за она што сме неорганизирани, страшно неорганизирани, тоа во секој ден вие излезеш од дома се гледа на секој чекор. Така. И во врска со тоа јас ќе прочитам неколку мисли зошто сме неорганизирани. С
се е до личните интереси. Се е во матност за господовото човечкото да не може да заживе. Вредности от само до личното немаме. От тук и радости немаме. Во Македонија сите се арни и добронамени, а во калта сме. Чудо невидено, едно со друго не оди. Изгледа никој убо не се погледнал во гледало и својата грдост да си ја види, за да си ја поправи. Само со любов голема се победува нелюбовта, неправичността. Домашните работи не си ги вршиме, а на држава не можеме да изградиме. От само до личното шо мислиме. Ојде на работа, не видим на ефтино постојане. Болеста себичност е на овие простори владе. Машини станавме. Душата ја изгубивме. Благодарам. Ви благодарам и вам за вашето јавување. Сега се сетив на една ситуација која што баш се случи пред некој ден. Возејќи према центарот на Скопје, една госпоѓа, бидејќи не можеше да почека на 2 секунди за да се запали зеленото светло на семафорот, си се качи фино на тротуарот и преку тротуарот си ја помина улицата, односно сврти на десно. Веднаш по 2 секунди од како се качи на тротуарот се вклучи зеленото светло. Ова е ситуација која што морам да кажам дека честопати се случува кај нас, нема трпение кај возачите, морам да напоменам, тоа трпение е изгубено. Сите некаде брзат и од тоа брзање ми се чини дека се случува сета онаа гужва по улиците. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден, Мартинче, поздрав до тебе. Поздрав до 24, да ви потакам убава недела. Вака, мене првата тема многу ме потресе, да ти кажам. Джабе што прават и протести, што нодат кад родителите останат без дете. Знаеш колку е тешко ти да изчуваш детенце, да се мучиш, да нодиш на овој време, па да ти не дај Боже, Господ нека ги чува сите деца, што викаше мајка ми, најпосле и моите, али овој што се прави со овој возење стварно е тешко. И кај нас девојче сгазија укрива паланка на факултет, мајка му и татко му све од себе дадеа да го издржат, па еве и ден денес кога ги погледнем срцето ми се кине. Пак ќе речем, значи стварно, мене ми се чини убаво рече, нема стрпење, мислим и јас сам имала прилика и јас знам да возим и јас сам се возила со далаци знаци шоферите, нели, ако има полиција, одма му даде знак. Тој не е убаво што прават. Овие мобилни телефони зборат, ја колку пути на керката јави се, на мобил ако збориш, викам, одма му затворим телефонот. И тие работи може, тоа е секунда, бе, што мислат они секунда? Пијани возат, Мартинче, пијани. Да. Па деца турат на волан, имала сам прилики да видим. Брза се некаде брзат, па нешто ако некој застане или ако не може да помине, па себе вредјат, па чуда прават. Викам, леле, стварно, зашто треба малце стварно јаки контроли, брзини, тие да се стават лежеци полицајци, да има стварно, ја баш прошли пут се шетам низ нашата улица и гледам двица полицајци и викам, ни полиција и они знае застана, викам, дај Боже, имаве много, поздрав до сите полицајци, заминете низ улица, викам, доста е народот, викам, еве, ја како постара жена, озбилна, прошетам се, па ве видим, па имам некоја слобода, заминујте почесто, нели, да има, еве, и од сабали, од пладне, да има полиција, и светики, кад видиш полицајец и се исплаш. Али тој би се чини, више не знам како да речем, и врските многу. Еве ќе кажем еден пример, тој не знам од кога сам го чула, нели детенце си возило точак и полицајец го фатил и ударил му еден шамар. Знаеш ти, зашто возиш без дозвола, брзина, ово, оно, и оно почнало да плаче детето. И као, ти видиш ти, ја има да кажем на мама, ти ќе разбереш. И дека работи мајка ти, па у полиција. И овај врпош еден шамар, што работи у полиција, чистачка, удри му още еден шамар. Значи, и врските многу е битно, што викам, мене, мама, тате, ништо не ми можат, они там работат, ја имам пари, ја зашто викам, од роб си скача, али од гроб не се скача. Тие мора подхитно, значи, стварно човечкиот живот нема цена.
А за втората тема за името само сакам да кажам, Мартинче, аз само се смеем вие дънови, нели, неке му ги бугарите, неке му ги гърсите. А защо ние при толкова хубави македонски имения ставят Атина име, София, нели ставят ги? И той ми е мене така смешно, викам, значи, стварно овай народ при толкова хубави македонски име, като кажеш какво му сте? Атина, кой е София? Е, Боже мили, вика, па се сама смеем и викам, овой до дека ти иде само Господ, нека ни е на помеш, да не се мразимо, да не се карамо, што ќе биде, никой не знаемо, но дай Боже да биде мирно. Да биде мирно и овај народ да има повеќе пари, да не трпат за едење, да тие богатите малце да дадат, нели, на сиромасите, да има онај средина, што беше. Поздрав и се најубаво, живе здраво. Ви благодарам за вашето јавување, имајте убав ден и те кои ги спомнавте и мињата кои што ги ставаме на дечињата. Ќе отворам една таква тема каде што може да прокоментираме на за имињата, бидејќи ете сега последниве 10 на 15 години ми се чини дека на се повеќе ставаме имиња кои што не се македонски, како што рековте туку, ете се имиња можеби меѓународно поприфатени. Идеме во тек со времето. Да го слушнеме. Добро е што го спомнавте, што ги спомнавте и мобилните телефони. Да, и мобилните телефони додека се вози на вистина доста често гледам дека луѓе кои што возат истовремено зборуваат и на мобилен телефон. Тоа е една исто така загрижувачка ситуација на која што треба и доста да се обрне внимание, бидејќи вниманието додека зборуваме на телефон се оттргнува токму од возењето. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Мартина, поздрав тебе. Благодарам, поздрав и до вас. Ало? Ве слушаме, одлично, повелете. Целата телевизија 24. Благодарам. Но се потресо од детето. Мислам, жал ми е. Но нека да излезе здраво право. Ништо овакво не е поважно од тоа. Да. Многу лудо влоза, стварно. По партизанска, како рели трки, шо ви кажат. Да. Дека, во центар, како рели трки, и во населбите. Да. И во другите улици, мислам, лудо се вози, многу лудо се вози. Не знам, страшно, да. Страшна е работа, некако, не знам. Треба да има полиција, бе, повеќе, ова, Мартина. Да. Не знам, полицајци, бе, стварно, порно ги имаш и по населби, и по така, ќе видат, ќе онадат, па луѓево ќе видат дека има полицајци, или знаят, има полицајци, па некако не возат сега. Се, куќата ти е до улицата, поминува улица или вака, поминува деца, многу од порано, пред 10-20 години се вози то ненормално луда. Да, да, така е. А другото... Другата тема е за, пренесуваме грчките медиуми, вела дека Заев најавува референдум за името. За името е повторно втората тема. Да, образам. Ама тоа е вакво. Да не се забавам со ваквото, само Марина, дали ќе може една тема да ви поставам? Ајде. Повелете предлог тема. Да, автобуси за градски сообраќај. Добро. Е вака. Ние во Скопје што живееме, нашите студенти и нашите пензионери имаат карти за возење. Додека. Да. Вакво, средната класа што се од 50 па до негде до 57-8 години до кога не се влезени во пензија, купуваат картички. Дај молим те, доведи гостен од ЈСП. Добро. Говори, зашто мене ме уценуваат со картичка, јас да купувам 250 денари картичка картонска и да ми важи за 15 дена. Да. И тоа тачно она како што ставаме во телефон за месец дена овие. Мислам, да. За вожња по добро. Се рокот ова она. Абе, ако не се искориси за тие 15 дена пропаѓаат тие возења, така? Пропаѓаат. Еве мене ми пропадна, не можат они мене да ме уценуваат. Јас заплаќам 250 дена, не само јас, кој знае колку луѓе плаќаат од нашето Скопје. Да. Мислам, тоа е негде од 30 години па до 58 години, значи, од села баш доаѓаат луѓе во плаќаат карти. Ние им плаќаме, значи, така доаѓа на пензионерите се. Јасно, да. Тоа еве и на младите. Ние не сум против нив, не сум против овакво, против младите, ама стварно нека кажа зашто взимаат овакво
Мислам, нека трае картичката како порано што си беше. Купи картичка, вози и готово. Да, јасно. Ова е стварно уценено. Да не биде временски ограничена, значи. А, времено ограничена и тачно ја исклучува картичката кога сум се возела. Тачно гледаат 15 дена и во минутите, во 19 и неколку часа. Стварно не е, мислам, фер. Ве молам, затвори тема некој ден. Добро, готово, договорено. Ке отворам тема. Така, ви благодарам и вам за вашето јавување, ви благодарам и за предлог темата, да ќе отвориме една тема и за градскиот и за јавниот превоз и колку всушност се користите и за картичките, затоа што има доста граѓани кои што се жалат. Впрочем, од истата причина дека се ограничени во рок од 15 дена да ги искористат тие неколку возења, а доколку не ги искористат ќе им пропаднат, а сепак се платиле за толку и толку возења. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Гледач од Охрид. Па вака, ја ми се чини дека прво жалосно е што детенцето настрадало во ова сообраќајка. Меѓутоа, фала Богу што значи е живо. Нормално дека че има трауми, има повреди, има сето тоа, но барем е живо. Да. За мене ми се чини дека никакви знаци, никакви полицајци легнати или успраени, што се вели, не помагат ако свеста на возачите не функционира. А изгледа кај нас, ние, нашите возачи, да речем во Македонија, како да имаме да полагаме посебен правилник, независно од сите останати земји каде што се полага возачки испити. Воопшто, значи, од која ќе ја земеме возачката дозвола, мислиме дека ние Господ, со Господ сме, да не кажем понатаму. Така, добро. Значи, затоа ми се чини дека прво, значи, свеста за не. Е сега, казни, некој спомна казни. Казна може и да се плати и 100 евра, и 200, и 500, и 1000, и 5000 евра да се плати казна како казна. Меѓутоа, најмеродавна казна ќе биде за, значи, за секакво вако прекршок и сличен, одземање на дозволата минимум 6 месеци. Минимум. Значи, дури и до трајно. Ако на овој начин се постапи, да му се одземе некому дозволата и да тој нема право да вози, да го гледа возилото во двор, а да не може да го вози, ако го земе да го вози, возачката, значи, не му важи, значи, глобата е, тогаш е глобата голема. Само на овој начин може да постигнеме, да постигнеме целта, значи, казна, одземање возачка дозвола. Да нема право да вози возачката. За втора тема немам да коментирам повеќе, најверојатно, значи, по моје, значи, сепак тие преговарачите наши, кои што се ве за името преговарат, тие сигурно тоа ќе го искристализираат, дали да има референдум, дали да нема, и ми се чини дека треба да го ставиме тоа на нив. Ние имаме 100 души, 100 умови. И не би сакал повеќе да дискутирам за ово. Поздрав сите гледачи на канал 24. Бидете ми живи и здрави. До другото слушање. Ви благодарам и вам за вашето јавување. Имајте убав ден. Добар ден. Добар ден, Мартина. Повелете. Најсреќниот сега, најразочараниот Јордан Златанов. Повелете. Е сега. Прво, референдум. Во мене, никако. Добро. Зошто? Видовме, нели, на коцкавски начин се се избра од председател на Събрание и други работи, да не ги броам. Прво, кај во се беше тоа само со премиерот, со Секеринска, со Османов, Османи, кога не знам дека премиерот знае и англиски. Ги спомна сите тие за Македонија, демек, што ќе се зачуваат со гртиве. Меѓутоа, не се наолити. Јас англиски го, колко толку го знам, го знаеш. И не знам, и сакам да ми се објасни што значи тоа националити. Дали мислеше на националност нешто? Националност. Македонската националност ке се менува. Не знам, јас самиот се прашам, бидејќи другите ги кажа на оние македонски зборови, а овој збор за Македонија, кога се збореше за македонците, националити. За тоа го потврдам со следното. Кога Османи рече за Бојазишот, демек ќе го натерат председателот Ѓорги Иванов да подпише, демек Милок Силонк. Така, нејте, ќе го натерат. Зашто дори и јавна изјава даде и премиерот, да не го споменува више, и он рече дека Ѓорги Иванов, не знам дали рече председателот,
Треба да го подпише или ќе го подпише. Сари не. Не, за не ме фаќате за збор. Добро, добро. И демек за подпишување. Па не ли он подпиша кај Ѓорги Иванов? Да, да не отвараме сега, господине, теми за јазикот, за двојазичноста. Ама како може си пак сега јавно, кога веќе подпишал дека нема двојазичност? Да, добро. Зато прашувам. Е, сега. Исто, нели, колко го почитуваме председателот, како кабинетот, нели, што му беше срушен, еви сега со сила демек да подпишем. Они, ако си имат инструменти, нека си го тужат, нека си терат там по тие институции кои што треба и да не мислят дека чак со тие знаменца и само тие комисии меѓународни дека треба македонскиот народ да го пороват, а тоа е и со референдумот, бидејќи ќе после повторен и ќе завршам. Значи, знаеме да посекуваме што на коцкарски начин се правиа за сега тие работи и го молам народот уопшто да не прифаќа референдум и ако има референдум да не излеземе никој. Се наиво и го сакам честниот македонски народ. Поздрав. Ви благодарам и вам за вашето јавување. Имајте убав ден. Прегазено дете на пешачки во Ѓурче Петров, имаме ли безбеден сообраќај во Македонија? Првата тема на која што денеска зборуваме. И втората тема, грчките медиуми велат Заев најавува референдум за името. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Дали имаме гледач на линија? Добар ден. Добар ден, повелете. Добар ден од Неготино и од мене Марија. Добар ден, повелете. Јас би искоментирала, ќе се обидам да бидам коректна во коментирањето што ќе го дадам сега. Инаку потекнувам од токму од Ѓорче Петров. Ја познавам улицата, ја знам, широка е, во близина има училиште. Се надевам дека е таму кај Азијата Орце Николов. Мислам дека добро. Е таа. Па таа е една главна да. Улица до година кај Сарај. И знам дека е најфреквентна улицата. Би рекла вака. Не знам кои авторитети се тие што даваат возачки дозволи во бакалници. Така би нарекла, би го нарекла купувањето на возачките дозволи од каде ги купуваат. Не знам кој авторитет е тој што дава возачка дозвола на деца од 18 на 17, 18 на години, кога тие воопшто во нивната глава се развива нешто, не знам кој е тој чип ставен, да возат многу брзо. Да не гледаат пред себе за себе, туку да си го постигнат оној адреналин што се лачи со брзото возење. Јас не можам да бидам свесна како може луѓе, може на секој сега да не генерализираме, нели може да, на секој да му се случи. Така. Меѓутоа, поредко ќе има вакви несреќи, кога ќе му се убаво наплати една дебела казна, кога ќе му се земе возачка дозвола, како што рече еден гледач, најмалку 6 месеци да се разбереме, може и повеќе од мене, ради тоа што тоа е на вистина не ова прекршок, туку ова е убиство на деца. Неразмислено, непромислено возење со голема брзина, да се на вистина да се взимаат возачките дозволи на луѓе кои што некоректно, неправилно се упатиле во таа насока, во тоа населено место, треба тој да возел со голема брзина за детето да доживе тори мозочен удар, да се така удрено. Јас мислам дека има институциите на власта, треба да си превземат многу нешта во нивните раце, за да се оваа ситуација со возачите и со пешаците едукативно да се некои начини да се најдат, а не знам какви, а да се најдат, да се ова престане, овие убиства по улица.
Така. Благодарам много, имајте. Ви благодарам и вам за вашето јавување. Имајте убав ден. Одиме со следниот гледач. Добар ден, повелете. Добар ден, Марина. Добар ден, повелете. Наш Софија, поздрав од тебе и екипата гледачите. И Марија ја поздравувам, одамна не сме слушнала. Повелете. Кога беше пред некој ден? У Ѓорче Петров седев на сладкарите, да кажам, сладолет ме сијаде, сега многу вау сладолет права тук. Карши общината од другата страна на улицата. Добро. И дека, па скоро на самата улица е сладкарите, малти има просто надвор да седеш. Па мајко му стара, бе, едно 15 на 20 минути седев само со еден другар. Абе, пет пати еден со мотор нагоре, надоле, а тоа овие што пучат многу. Ќе мотор, како и ќе се поймара. Бау, бау, бау. От спортските мотори, добро? Што, ама многу брзо. Да. Преку 150, ако не беше. Да. Викам, каде се полицајите ве сега? Меѓутоа, ја ипак не би ги обвинал ниту законот, ниту собраќајте ве, туку самиот народ, самите волачи. Кога ние не сме сами свесни дека може такво нешто да се случи, дете што знае, каде што претежно се движат деца, некој не познат човек, нема што да бара у таа улица Борис Сарапов од надвор, од Гостивар, од Тетово, не знам, од Струмица, не знам. Нема да оди тој толку брзо тој. Тој ќе оди полека ако бара некого од тук. Меѓутоа тоа се го прават мештаните. И сега како не помислуват дека тоа дете може да излезе? Дете. Да. Детето никош не е килево. Секој ќе е возрастен килев или возрастниот килев. Дека може и неговото дете да може да случи такво нешто. Внима, мајко му стара, возилата, мотор, кола, камион, не оди по воздух, камионот само оди по воздух. Оди бе нормално, како што е прописно. Ако оди сите возачи, ја не сум возач, не возам, ако сите возачи одат прописно, никогаш нема да стане ништо. Меѓутоа, од озгора, капак се удире, ако веќе таа несреќа се направи, кој ќе се оди на судија, на суд, ќе се најдат врски тамо и ќе пишат колку што да се каже дека поминалат прекршок, судски трошкови или 2000 колку судски трошкови, казната друга 300 евра или 400 евра, нерегистрирано возило, ќе пише друго нешто и завршена работа. Еден го со дете од Куманово, 4 годишно. Кому му било криво тоа дете, 4 годишно? Так. Може ли да биде тоа дете криво? Никогаш. Да. И сега се влечкат по судови, по оно, да, по ово, со процеси, не знам што. Добро, не знам, ја не сум бил таму. Меѓутоа, јавноста така кажува дека намерно тоа било. Сега е преиначено на несреќен случај. Така. Да, добро. Не може да биде тоа. Тоа само што намера е. Така да, ако ние луѓе возачите бидат совесни, никогаш не ме се слушат за вакви ништа, вакви не ме се стени. Добро. Еде во врска со... Да, немаме време, ќе ве замолам да се јавите во вториот дел од емисијата, бидејќи секако во интерес на времето и во интерес на вистите, мораме да ви исклучиме. Меѓутоа, веднаш по завршувањето на вистите, рекламниот блок, можете повторно да се јавите, да се доискажете, мислите, да прокоментирате на втората тема. Тука, како што реков, ќе направиме една пауза за најновите вести од Македонија и од светот, веднаш потоа следува рекламниот блок, а ние се враќаме по рекламниот блок, каде што продолжуваме понатаму. Останете со нас.